Некои политичари сакаат да профитираат од протестите за трагедијата, изјави премиерот Христијан Мицкоски. Тој вели дека протестите се демократско средство за изразување на револт, но ветува дека нема да дозволи одредени субјекти и поединци да добијат политички поени од жртвите и повредените во Кочани. Мицкоски рече дека во овие 9 месеци елиминирале многу криминални групи и сега наред е корупцијата во државните органи, бидејќи според него во изминатите години државата само била ограбувана. Апсолутно ги разбирам сите оние кои што одлучиле својот легитимен гнев да го изразат преку демократска алатка, а тоа се протести. Но не можам никако да ги оправдам оние политички глодари и лешинари кои што не сакаат силна влада од ВМРО, бидејќи е браник и последниот столб да не дозволи уништување на Македонија како држава. Од опозицијската СДСМ вела дека даваат целосна поддршка за неселективната истрага за трагедијата. Пратеникот Мартин Костовски рече дека социјалдемократите нема да го политизираат случајот, но бараат од МВР и обвинителството одговор зошто не се уапсени полициските началници од Кочани и Штип. Дали е точно дека ниеден од командирите, инспекторите и раководството на БЈБ и МВР во ОВР Кочани и СВР Штип, кои мора да знаеле што се случува, не се во притвор? Дали и против кој од нив се води истрага? И ако не се води, како е возможно да не се истражуваат лица кои вечерта биле на одговорни позиции со должност и овластување да реагираат, но не го сториле тоа? Дали е точно дека сите 7 вработени во МВР, кои се моментално во притвор, не биле на функции во денот на пожарот во дискотеката? Од ДУИ преку соопштение вела дека власта започнала политичко следење за трагедијата во Кочани. Интегративците вела дека е изграден наратив според кој вината е во издадената лиценца пред неколку години, истанувајќи база за апсење на екс-министри со лисици, камери и новинари. Од ДУИ вела дека објектот бил затворен од УЈП пред неколку месеци и дека потоа е отворен повторно на незаконски начин.